посети из градоначалникот и му благодариме за неговите успешни работи и активности во овој регион. Значи, од среден обем е да една работна посета на овој регион, посета на нашите драги пријатели, браќа, нашите собородници во некои од општините во Источна Македонија. Радуваше од многу стратешки карактер еден град, како знаеме и Тика Турската агенција за соработка и координација има успешни проекти во регионот и во општината. И овие проекти, моменталните проекти, проектите што се планира за понатаму, заеднички ги коментиравме. Помошта секогаш ќе продолжи кон братската и пријателска држава Република Македонија, останана на Република Турција, во сите сектори. Ние сме секогаш расположени да го усовршиме нашето пријателство и нашата соработка. Сам бе дија башка лада, те кратки ше прија. Пак ви благодарим и на господинот градоначалник. Еве, денес имавме задоволство да во Општина Радовиш ни биде гостин амбасадорот на Република Турција во Република Македонија, господин Шолендил, како и координаторот на ТИКА за Република Македонија, која средба еве ја искористивме да ги информираме и запознаеме за сите потенцијали кои што ние како општина ги имаме, да информираме за потенцијалите кои што ги нудиме како општина во делот на технолошко-индустријската развојна зона, да се заблагодариме за целокупната досегашна соработка и поддршка која што ја добивавме генерално од Република Турција и секако од ТИКА во Република Македонија, да договориме некои конкретни идни соработки и активности заеднички во делот на поддршката и реализацијата на одредени проекти. И веќе договоривме, јас сум убеден дека она што повеќе години го ветувавме на жителите на Ликоџи и Кожерија, еве сега благодарение на Република Турција, благодарение на координаторот на ТИКА и ТИКА во Република Македонија, сум убеден дека 2015 година проблемот со водоснабдувањето во Ликоџи и Кожерија конечно ќе го решиме, еве како што кажа благодарение на таа соработка. Поразговаравме и за одредени други ситуации во делот на привлекување на потенцијални инвеститори во општина Радовиш, поволностите кои што ги имаме како општина и како град и се надевам дека оваа соработка која што изминатиот период беше на доста високо ниво, ќе ја продолжиме и понатаму и ќе ја надградуваме во секој сегмент од нашето живење.